56-годишна жена од Пробиштип пријавила дека била измамена од едно лице за сума од 1,4 милиони денари. Според пријавеното, на почетокот на јануари годинава, лицето телефонски стапило во контакт со неа и известило дека е по потекло од Штип, живее во Велика Британија и во неговата агенција стигнал документ со кој се потврдува дека таа е наследник на 590.000 евра, кои биле во криптовалути и доколку сака да ги земе, ќе мора да плати одредена сума на пари. Како што е пријавено, лицето ја убедило да инсталира неколку апликации и да подигне кредит од финансиско друштво од 250.000 денари, кои веднаш ги превземал преку една од апликациите со која имал контрола над нејзиниот телефон. Исто така, според пријавеното, на почетокот на февруари, таа извадила извод од банка и констатирала дека преку електронско аплицирање, а без нејзино знаење и одобрение, биле подигнати два кредити од банка во вкупен износ од 1,1 милион денари. Се превземаат мерки за расчистување на случајот.